Последните информации кои ги добивме од регионалниот центар за управување со кризи од Куманово се дека состојбата е нормализирана, значи нема пријавување на телефонскиот број 195, карактеристични значи оштетување на куќи на земјоделско земјиште или на други пријавени штети. А во текот на вчерашниот ден и утрово, значи без електрична енергија останати се селата Агино село и уште 2-3 села во Кумановскиот регион, меѓутоа екипите на ЕВН работат на терен се и се планира за накраток можен рок, значи да населението добие повторно електрична енергија и да си започне со нормално тековно одржување на животот и функционирање, значи на редовните работни активности.